Почитувани, СДС се виновни зашто Груби неказнето крадеше. Сите знаеа дека краде, а никој не смееше да го санкционира. Жално е да се гледа како сега СДС од петни жили се обидуваат да смислуваат сценарија, кога тие додека делеа власт се плашеа да го спомнат Груби, а не пак да го повикаат на одговорност. Иако сите знаеа за криминалот на Груби, иако и ВМРО-ДПМНЕ и медиумите ги прозиваа СДС како власт, тие не преземаа ништо, затоа што им беше единствено важно да останат на власт. СДС свесно го оставија Груби да ја краде државата, за тие да продолжат да владеат ден повеќе. СДС треба да излезат и да им се извинат на граѓаните, затоа што молчеа додека Артан Груби правеше милионски криминал. А потоа не само што одмолчеа, туку и му се приклучија нивните функционери, како Ковачевски. СДС е до гуша во криминал. Наместо ефтини приказни, да почнат длабоко да се реформираат, зашто со криминалци во врвот на партијата тешко дека може да очекуваат нешто освен уште поголеми катастрофи.